до огниште. Од времето е тоа. Ќе студи, ќе студи и ќе помине. На лето топличко ќе биде. Рад ќе се чиниме, кажи. А што седиме овде, да ме прашаш? Па, си се грееме, бе, така, ко по женски. Мислиме, а? А да цркнеме малце чорбичка, не, не, вруќа чорбичка. Не, ако сакаш да ја цркнеме, ама утре што ќе јадиме? Ја, утре, утре, утре. Нека стои, нема, знаеш, оти нема. Леле, Боже, Боже, колку ми студи. Ај, јас што морам, морам. Ама, тебе ти се чудам многу. Зошто бе, чорба? Што си седнал овде и седиш со мене? Оди, барај си го чарето, јас што морам, морам, јас немам кај друго. Немој така, чорба. И да студи, и да Знам, знам, ама ти да си го бараш чарето. Не, ти си поработиш некаде, ќе си заработиш. Ама, види, чорбаџике, јас сум измеќарот твој. Таков сум и таков довека ќе останам. Твој ќе бидам. Така, измеќар мој ти. Е. Погледни ме, погледни. Ме гледаш? Знам де, знам. Личам јас за измеќар да имам. Ветер сум од измеќарите. Ме гледаш, не личи. И немој да кажуваш дека си ми измеќар, светот да ми се смее. Друго беше. Така. Кога бев и млада и богата и чорбаџика личиш сега. Е, што убави времиња беа тоа, кога беше жив чорбаџијата, па синовите, па народ, полна куќа. Не, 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 не ми спомнувај, мака ми е на душата. Ама што да правиш? Судбина. Судбина, судбина. Мора да се живее. А, па и ова комшииве што ни се погодија. Ич, ич, ич. Абре, нигде ги нема. А кога беше жив чорбаџијата? Да, хајде, чорбаџике, чорбаџи, има ли? Давај, зимај. Да дојде да праша. Нарамок дрва, некоја трескичка, вака. Ништо. Абе, брашнеце, малце, бе, еве ви луѓе, брашнеце, казнете, кажичка, кажичка да си направиме и така. Не, не, не. А кажи, ти знаеш. Знам. Знаеш, сум помагала, сум давала, дај чорбаџике. И назаем, и пак. Така, и сега ништо, да не се срамот. Така е. Срамот. Ама, ај. Туку сега што да правиме? Сега, сега јас да ти кажам, знаеш зашто ти реков ти да си го бараш чарето, зашто јас сум намислила нешто и не сакам тебе здрава нога в трнје да ти ставам и не знам дали ќе фати место тоа што сум го Ај бе, кажи, сетики два ума појќе мислат од еден ум, да чујам. Јас сум решила да се направам гатачка. Да им гатам, да им гледам, да им погодувам на луѓето, а тие да ми плаќаат за тоа. И така некако да си преживееме, зашто инаку гледаш не би. А, не бидува тоа. Може да не фатат, па ќотек да изедеме. Не знаеш да гаташ, не те бидува. Ти мислиш оти јас не знам, оти не знам? Од кај знам да гатам? Ама сум чула вака праеле. И друзи праеле така, и ние ќе направиме. Ќе земеме, на некој нешто ќе му украдиме, јали животинче, јали пари, јали нешто поголемо, знаеш. И ќе го сокриеме некаде, ти ќе ми помагаш ако останеш со мене. И после јас ќе му гатам, тој ќе дојде кај мене. И јас ќе му кажам каде е тоа, тој ќе ми плати. Јали брашно, јали дрве, јали некој грош. Ох, мори мајко, а мори може да не фатат, па вапц да одиме. Разбираш? Ако не фатат, нека не фатат. И така немаме што да јадеме и немаме кај да спиеме и смрзнуваме. Таму барем лепче ќе ни дава. Многу ми е гајле. Што да правиме сега? А добро, како си намислила тоа да го правиш и од кого да почне? Вака. За прво да си почниме од најлесното, оти ни е најблиску и оти, да ти кажам, овој комшијата Стојан ич не го видува, ич не е човек. Е, на Стојана, ти, ако сакаш и заедно можеме да му ја украдиме козата. Да ја однесеме некаде, да ја врзиме така подалеку, а после ти ќе прошеташ, ќе кажеш: „Бабата моја, чорбаџиката моја се посветила и се јавил некој свет дух и стана гатачка.“ И човекот ќе види, мака е, ќе дојде, ќе ме праша, јас ќе му кажам каде му е козата, тој ќе си ја најде, ќе се израдува и од радост ќе ми дај нешто. Може пари, може нешто така за јадење и така, денес еден, задутре друг и така. Нема многу да правиме така, од време на време, колку да не умреме за јадење. Те бендисуе? А? Ме бендисуе. Ич не ме бендисуе, така да знаеш. Ама ајде. Нема друго чаре, така ќе правиме. Не, нема, мора да се Ќе те слушам што велиш. Да. Само да знаеш дека ци треперам од страв. Те гледам. Веќе ги гледаш како ми се вака. Те гледам, те гледам. Од страв ти се накостреш. Ајде. Еве сега уште веднаш ќе појдам. Ќе ја земам козата од Стојана. Ќе ја однесам во дол. Нека преспие таму. А утре ќе разгласам на сите за тебе. Е, тоа, ќе дојде, ќе плати што треба, ќе има и така ќе ја редам. Тоа. Ако ти е страв да ти поможам? Не треба. Не, а? Ќе се средам. Ајде. А, тоа е. Тоа е. Дојде. Дојде токму кај што треба. Сега што да правиме? Како што си се договоривме, се по ред. Ајде. А? Ајде, спреми се, спреми се. Како беше тоа? Така беше. Кој е? Кој тропа? Јас сум Стојан. Кој Стојан? Стојан, комшијата. А, комшија! Влези! А? Добро дојде, комшија. Повели. Добар ден. Што мака? Добар ден, бабо. Аха. Што е? Дали е болна? Не, не, не. Таа е сега со светците посветена си е таква. Знаеш, малце гледа работи што ние не можеме да ги видиме. О, така. Е, од кога? Абе, од многу одамна, ама не сакав тоа да го разгласувам низ селото. Ќе се собере народ, ќе се рачуе. Знаеш како е. А ти по мака, а? Бабо! Ти дошол некој на гости, знаеш кој? Е, имаш нешто да му кажеш, бабо? Знам, сол. Сол, кај сам? А? Сол. Чекај, сега. Сол, бабо, еве. Сол, метла. Која метла? А, метла, метла има. Знам. Еве, еве метла, бабо. Знам за Што? За козата него. Е, е. Козата, уба е тоа. Уба, коза, а? Козата, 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 бабо. За козата, козата него. А, виде. Ако не ја земиде, денес ќе му ја за, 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 за. Заврзана во, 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 Ако не ја земи денес, ќе му ја за. За, за. Заколат. Да ја земи, Стојане. Колат. Е, колат. Колат. Кажи му каде е козата, баб. Каде, каде е? Козата. Козата него убава е ово. Во. Во, во. Во. Во, во, до, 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 до. Долу, бре, бабо. Долу. Долу. Полтат оди. Не, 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 многу, бабо. Еј, не, Многу, многу, многу полка. Во, до. Тука, бе. До, не. Ту, ту, ту. Нема, не големиот дол, Стојане. Не големиот дол. Тука ја остави, ама таму ја остави. Таму ја остави. Во долот. До. До. Е, а, до. Земи ја. Ете, готово. Да појдеш да ја земиш. Да појдам. Така, Стојан. Е, ако биде така. Така ќе биде. Бабо, богато ќе те наградам. Многу ја измори, Стојане, од. А, одам. Многу. Одам да ја заколам. Ајде, ајде. Мрдни се. Пастрма ќе ја направам. Ајде, ќе ја направам. Оди, Стојане, оди. А, еј, го слушна. Богато ќе те наградам, бабо, богато ќе наградам. Знаеш што си мислам ја? Ако не сака богато да ме награди, како не ќе сака? Ќе правиме, знаеш што? Ќе ме украдиме пак. Е, тогаш во оној, ами што не ми кажа, оти во оној дом ти, абе, знам. Па ти што мислиш, оној другиот, е, таму ќе сум одел. Слушај, како не ќе не награди, па знаеш колку месо ќе изгубеше ако му отидеше козата, па колку млеко, па сирење. Па козина, па да. Море, добро ни тргна работа. Кој е? Јас сум Стојан. Влези, Стојане, влези. И, бабо, а? Козата. Што? Коза? Да. Ја најдов. Ја најдов. Е, полајмун. Еве, донесов малку брашненце. О, да си жив и здрав. Не требало, не требало. Ако де, ако бе, ако. Како знаеше, бабо, дека е таму во долот? Е, Божја сила, Божја сила, ми даде Господ таква сила да припознаам, познаам и погодуам. Не морало, не морало. А, реков, богато ќе те наградам, ба. Колку ќе се преживеемо? Е, и неколку гроши. Ако. И ова? Брашненце. Брашно, да си жив и здрав, да си жив и здрав. Од тоа што е за нас и за вас. Фала. Е, па добро, доста е. Доста е, не треба повеќе. Фала ти, многу ти фала. Ајде, пак да дојдеш. Фала. Стојане, пак да дојдеш, а? Ајде. Ај, со здравје. Оди и кажувај и прикажувај по светот. На сите ќе им кажам. На сите ќе им кажам што си имаат мака, е, кај тебе да дојдат. Оти ние за добрина со него сме сторени. На Многу ти фала. Многу ти фала. Затоа да кажеш. Ќе кажувам. Ај, со здравје. Ај, со здравје, де, Стојане, оди, оди. Фала ти, фала ти. Абре, ути и дрва не му побарам, море. Ај, другиот пат кога ќе му украдеме нешто, ќе му земеме и дрва. Земај парички. Ева пак. Се дотроши брашното. Се дотрошија дрвата. И дрвата. Ајде, и што? Парите? Има уште, еве ова. Ама жал ми е да ја изарчиме. Уба. Уба, голема. Голема. Да ја чуваме кога ептен, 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 ништо не ќе има. Нека стои овде. Значи, треба да поработиме. Е, мораме да поработиме ти и јас. А, си смислила нешто? Мислев. Мислев. Што? Ох, нешто на божина. Што на божина? Магарето. Е, да, а, е, а? Големо е магарето, ќе не видат, кај ќе го сокријат. Е, и јас си мислев, големо е. Па тогаш не знам. Што? На божина. Што? Саат. Точно. Саатот е помал од магарето. И нема уши. Од божина е? Од божина е. Кога ја заврши оваа работа, леле? Е, па така случајно се најдов и штрек, готово. Не можеше да издржи. Не можев, да ти кажам, а и тие, кога ќе видат колку е убав, ќе тргнат сите да го бараат, па ќе дојдат кај тебе да те прашаат. Убав саат, убав. Ќе им биде жал да не си го биде жал. А мене ќе ми биде жал, па ќе им кажам. Да им кажеш. Ќе го тражам. Каде ќе? Ќе најдам. И така велиш, а? И не знам дали е така, честити ефендио. Ама јас така мислам. Слушај, ти, како ти беше името? Божин, Божин. А, слушај ти, Божине, и јас сум чул за таа баба. Сум чул дека гатала, гледала, откривала многу непознати работи. А, така. Сум чул, ама не ми се верува многу дека вистина ќе е тоа. А како те викаат? Божин. Е, така, Божине. Слушај, арно шо дојде и ми кажа. Имам нијет јас таа баба да ја повикам кај мене. Ќе измислам јас некоја итрина да ја испрашам, да видам али знае да гата, али не знае. Ако знае, арно, нека си работи, нека си гата. Ако не знае, може и џеза да плати. Така. Така, честити кадио. Така. Е, добро. Ај сеа, оди си ти полека и гледај си ја работата, а јас знам што да направам. Е, ај. Ајде, ајде. Зуфи! Зуфи, бре! Бујрум, кади бабе. Слушај. А? Сум ти смислил јас сеа една ујдурма. А? А, да и направам на бабата. Ја донесе бабата. Тука е. Е, така. Слушај се ваму. Сум решил вака. На една трпеза да ставам на неколку места млади пилиња печени, а на едно место чавка печена за бабата. И ќе ја ставам со млади девојки да ручат, да видам. Ако погоди дека јади чавка, значи гатачка е, гледачка е, не лажи. А ако не погоди, Џезата ќе си ја плати. Арно сум смислил, нели? Арно кади, бабе. И да одам јас да им наредам да ја подготват масата. Нека наредат, така. И да ја пратам бабата. А, прати ми ја ти бабата ваму, а масата таму убаво наместете ја. Ајде. Така кади, бабе. Ајде, ајде, оди. Знаете, се многу плодени, ефенди кади. Нека ми се многу години, бабо. Поели, седни бујрум тука до мене. Да седнам, а? Ела, ела, поблиску. Може. Може, може, ела поблиску. Да не ја згрешам. Не, не, не ја грешиш. Штом сум те викнал, значи можеш да седнеш. Може. Да те опулам малку. Опули ме што ќе пулиш. Сада за пулење сум станала јас. Значи, ти си таа баба што гледа, демек гата, а? Јас сум. Јас сум, ама исто како да не сум. Е, оти? Не знам што ми е денеска, ништо да изгатам, ништо да погодам. Не, може оти овде кај вас не ваќа тоа, таму кај нас Си ваќа таму. Си ваќа. Така ме посветил Па, бабо, ви сега ќе ти кажам, ми јас не те викнав ти веднаш да гаташ. Нешто да ми гаташ, да ми гледаш. Те викнав јас за друго. Прво ќе те нагостам, ќе се одмориш малку, сетне, ако имаш некоја желба, нешто така да ми гаташ, ќе ти дам да гаташ, ако не, ќе видиме. Не, не, не ме бидува, не знам што ми е таму, ако дојдете кај нас на село, може да гатам. Прво да те нагоштеам. Да ме нагоштеаш? А, така. Вака сум смислил, ќе те викнам денеска на еден ручек. Ќе одиме во другата стаја. Е така, ќе ручаш со млади девојки. И ти. А, може. А сетне, ќе видиме, али треба да гаташ, али не треба да гаташ. Ами, Кади, бабе? Ела, масата е подготвена. А, не, не, не. Да дојде бабата. Не, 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 која сум јас и што сум јас? Мене да ми правите вие толку чест? Не, не, не сакам да ручам. Пуштете ме вие да си одам, а за гатање таму, ако треба, кај. Бабо, не чини да не му го правиш ќефот на кадијата. Знам. Ајде, ајде. Знам, синко, ама. Ајде, ајде, бабо, полека да ојма, ајде. Ако мора. Е, ми сега, ко си дошла, на гости си ми. Ајде, ајде. Ајде, Зулфи, и полека со бабата, ојте, ќе ве стасам ја, додека се поткрепам. Не, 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 не. Нема. О, о. Ете, бабо. Ова е трпезата. Со нив, сега ти ќе седнеш да ручаш. Со младите девојки. Е, така. Тука се девојките, не? Чекаат. Добро. Толку чест ќе ми правите. Е, значи. А, сите млади пилиња. Сада јас стара чавка. Браво, смори, бабо! Како погоди! Е, значи, за џабе те клеветеле. Виде ли, бре, ќерата, виде ли како погоди дека за неа е чавка? Значи, вистина е гледачка. Бабо, ти си слободна од мене. Можеш да си одиш ти во селото и да си ја работиш твојата работа, да им помагаш на луѓето во неволја. Ме разбра?